Прегледачи, добро вечер. Поздрав од салата Младост во Битола, каде што во овој момент започна големото дерби на ракометното првенство на Југославија меѓу Пелистер и Металопластика. За Цане Крстевски животот е ракометот. Тука остави поголем дел од животот, тука го оставивме во ракометот. Својата 17-та година натаму до 33-4 години како играч, а потоа после 34-5 години и тренер на Пелистер. Најаката лига беше таа, југословенската. Да бидиш втор, трет во таа лига, значи Пелистер и челниците на клубо добро го водеа стварно Пелистер, се појачувавме правилно и стигнавме до тој успех. Втори бевне, еднаш бевне трети, еднаш втори и за малку не избега и да речем и титулата, ако Металопластика, например, беше светска класа, најдобра во светот беше. Имаме и од противниците, и од нашите тука што беа пријатели. Се слушаме нормално со овие тука Шутиш, Јовановски, Јовичич, Вулета, добри другари, добри играчи, пред се. После надпреварот со Металопластика бевне испоказнети, после тој инцидент бевне испоказнети и управата предложи да бидам на младата екипа на Пелистер тренер и така се почнав да бидам тренер, ме префрлија во старата екипа, каде што првата година, например, имав од 9 надпревари победено, имав непобеден 9 надпревари без изгубен надпревар, бевне шампиони една и два пати, 4 шампионски титули, една купа. Во игре со број 10 Илиевски, Чурлејски, Маневска, Авичевски, Словакпет, Марковски. Неколку напади, нито еден во второто полувреме, пелистерските Битола ги успеа да реализира. Гендалев. Број 13 Банковски, а број 13 во Флерсот Лајтајтер. И тоа е во игра. Гендалев. Тоа е животот е Пелистер. Нигде немам бидено настрана сите години во Пелистер.